Ламинатикум постои од раните 2000-те години и веќе 22 години е етаблиран играч на глобалниот пазар за композити. Заедно со компанијата ќерка Европрофил се занимава со производство и со прецизна машинска обработка на напредни композитни материјали. Композитните материјали и деловите кои што ги изработуваме од нив се издвојуваат со нивните извонредни карактеристики, кои што значително ги надминуваат оние на конвенционалните материјали, и тоа во перформанси и во квалитет. Односно, тие нудат една синергија на многу ниска телесна маса, но во исто време и неповторлива отпорност на механички, на електрични, на топлотни и на УВ дејства. Па токму поради овие својства, нашите производи и материјали наоѓаат широка примена во многу индустрии, како што се електроиндустријата, телекомуникации, авионска индустрија, автомобилска, бродска индустрија, рударство и така натаму. Веќе сме присутни на повеќе од 20 пазари, првенствено на европскиот пазар, вклучувајќи ги Германија, Италија, Франција, Шпанија, Швајцарија, Шведска, како и Англија, а особено драги ми се италијанскиот и индискиот пазар. Состојките за успешен кариерен развој се подеднакво исти и кај жените и кај мажите. Секако, тоа се квалитетно и соодветно образование, поддршка од семејството, избор на вистински тим и поддршка од тимот. Важното е што се тие состојки или која е визијата. Па така, круцијално за напредок во кариера и успешна кариера, важна е визијата, што секоја жена ќе си ја зацрта за себе, проследена со многу голема агилност и отвореност кон промени во согласност со моменталните трендови. Успехот не е индивидуален, се должи и го должам на целиот тим и колеги кои што нудат непроценлива поддршка. Секако и безусловната поддршка од семејството, за која сум бескрајно благодарна, но и личните карактеристики и вештини кои можат и треба да се надградуваат во текот на животот со континуирана доедукација и тренинг. За мене да се биде успешна жена менаџер значи да се поседуваат и да се практикуваат силни лидерски вештини, додека се движите низ предизвиците низ кои што минувате. Мојата тајна за балансирање помеѓу работата и приватниот живот лежи во ефективно менаџирање на времето, јасни приоритети и фокусираност. Со поставување на јасни граници, делегирање на задачи и поттикнување на отворена комуникација, се трудам да постигнам баланс помеѓу двете полиња и да напредувам кариерно и лично.